Од денес пуштени се екипи во поплавените подрашја, моментално се во Стајковци се наоѓаат, екипи од ендокринолози, од клиниката за ендокринологија, од 8 септември и од Здравствен дом Скопје, кои што ќе ги посетуваат пациентите инсулинозависни, ќе делат терапија и ќе ги прашуваат за нивната здравствена состојба. Исто така, од денес се пуштени екипи на инфектолози, значи инфектолог, лекар специјалист за инфективни болести и сестра медицинска, кои што ќе бидат стационирани во амбулантата во село Стајковци и во пунктот Ченто, со цел антитетанична заштита, превенција на повредени лица кои што учествуваат во санирање на подрачјето, давање вакцина и серум, а исто така и ќе вршат скрининг на евентуални заразни болести. Ова мерка ја презедовме бидејќи во последниве неколку дена имаше доста лица повредени за кои што требаше апликација на тетанус и истите да не се малтретираат до клиника за инфективни болести на лице место, тука ќе ги третираме и ќе ги санираме. Исто така, од вчера е започната и дезинфекција по куќите во Стајковци, извршена и дезинфекција и во Илинден, во Бутел и во Кисела вода, со вкупно 35.000 метри квадратни, а денеска продолжува дезинфекцијата во Стајковци, во оние куќи и на оние површини каде што е водата исцрпена, каде што е исушено и чисто да може да се изврши дезинфекција. 16 лица со пумпи денес дезинфицираат ни Стајковци заедно со армијата на Република Македонија. Продолжува дезинфекцијата и следните денови, се зависно каде, на кое место ќе има услови за дезинфекција, се разбира не само Стајковци и Сингелеч и останатите поплавени места. Се планира за утре, зависно од временските прилики, да се изврши ларвицидна дезинсекција или уништување на ларвите од комарците на поплавените површини по ниви и она му секаде каде има поголема количина на вода, меѓутоа Смилковско езеро, Желесарско езеро и останатите езера кои што ги има на тоа подрачје, се со цел да ги уништиме и ларвите на комарците, а очекуваме и град Скопје се разбира да изврши адултна дезинсекција авионска, се зависи од временските прилики кога тоа истото ќе го дозволат.